Ја имаме честа да разговараме со Ана Арсов, менаџерка во светот на финансиите, и кога мислам во светот, буквално во светот, затоа што таа македонка која што во моментов работи во Њујорк, а незиното искуство и тоа како може да се каже дека е огромно, и морам да кажам дека само 3 часа има спиено, бидејќи ова работа и тоа како е напорна. Па прво официјално добро дојде во Скопје. Благодарам, добро ве најдов. Денеска се случува еден многу важен економски самит, па со оглед на вашето искуство и со оглед на сето на што се случува, што би можеле да заклучиме и да кажеме за значењето на овој момент во Скопје? Благодарам, можда би било добро да дадам една мала интродукција што е овој самит и од каде потекнува. Јас сум член на бордот на директори на Македонија 2025, која што е непрофитна организација, која што е фокусирана на економски развој. Ние сме една уникатна организација, каде што навистина е во Македонија и во регионот, што е навистина фокусирана не на политика, не на некои социјални димензии, но на економски развој. Иначе, основана е од успешни македонци, надвор од Македонија, од Северна Америка, кој што има еден активен борд со многу успешни луѓе од македонско потекло, не само нели надвор од Македонија, но исто така и членови на бордот во Македонија. Целта е да пропагираме една успешна Македонија, успешна македонска приказна во децении, како тоа да се направи, и самитот, кој што ни е еден голем ивент што се случува еднаш годишно, секоја есен, е 3 дена самит, кој што се фокусира на различни теми, од економски теми, бизнес теми, финансии, бизнес менеджмент, лидерство, технологија, медицина, и луѓе од, значи, различни сфери од македонското општество, преку 400 делегати доаѓаат да се слушнат врвни говорници од целиот свет на сите овие теми. Овој самит сакам да нагласам дека е спонзориран, буквално и финансиран од организацијата, што е фондирано од членот на членовите на бордот, и на вистина сите програми кои што ние ги фондираме и кои за кои што подигаме пари се во врска за помагање на лидерските таленти на македонските менеджери. Во тој склоп не само што го имаме самитот оваа недела, него исто така имаме и донаторска вечера. Вечерва, може малце ке поразговараме повеќе за тоа, али сакам да ви дадам шанса да ми поставите прашање. Да, што ќе се случува на таа донаторска вечера, и предпоставам дека сте свесни дека со овој настан кој што го правите, доближувате Македонија до сите оние светски метрополи, затоа што да, локално во Скопје, меѓутоа во рамките на светот, така би дошло. Па да, видите, секаде во светот и најмногу во Северна Америка, донаторски вечери се една нормален начин на општеството да се уклучи во различни цели за кои што тие се чувствуваат дека се битни во нивниот живот. Тоа може да помагање за различни каузи, од далечни болести до сиромаштија и така натаму, или пак различни и на уметнички каузи. Специјално нашата донаторска вечера оваа вечера е да прославиме 10 години од постењето на Македонија 2025. Благодарам. Така да на нас е една родендентска вечера, која што не сакавме само да направиме едноставна родендентска забава, но сакавме да ги поканиме нашите гости исто така да донираат средства во склопот на нивните можности, да за нов фонд што го основавме, што ќе помага на деца, кои што се од, да кажам, по сиромашните слоеви на општеството, но кои што се топ студенти и кои што се докажале нарочито во техничките науки, преку надпревари по математика, по физика и така натаму, и кои што и покрај нивните, да кажам, скромни услови за живот, тие научиле и направиле нешто големо и се запишале на факултет, и ние сакаме финансиски нив да им помогнеме, и не само да им помогнеме еднаш, да ги помогнеме во текот на целото студирање. Имаме една прекрасна програма. Имаме многу убави гости кои што ќе зборат на темата на филантропија,
Катрин Костадинес, која што е поранешна мис Јужна Африка, еден од најпознатите глобални филантропи, ќе даде говор за филантропија. И многу драго е, мислам, за нашиот регион што Ана Дивец, сопругата на познатиот кошаркар Владе Дивец, која што води фондацијата Ана и Влада Дивец, што е една од најголемите фондации во Србија, исто така ќе биде гостен и ќе збори од нејзин аспект за филантропија. Се надам дека тоа ќе ги инспирира сите и ова сите во Македонија, не само во, нели, вечерва на нашиот збитнување, да најдат начин да помогнат и најдат начин да помогнат за кауза која што нив им е важна. А нас ни е дефинитивно важен да се развиваат млади таленти и тие таленти да останат во Македонија и да бидат успешни.